Двете најголеми партии во државата денеска со отворени прашања едни кон други. За ВМРО, СДС ги штитат корумпираното судство, а социјалдемократите пак прашуваат зошто Мицковски го штити Меџити и покрај доставените документи. СДС брани корумпирано обвинителство и судство. Вчера, заменик претседателката на СДС јасно ги поддржа судиите и обвинителите, заради кои довербата во правосудството е 2 проценти. СДС ги поддржува судиите и обвинителите кои сами ги бираа, а кои му овозможија на Венко Филипче да не одговара за изгорената модуларна болница во Тетово. СДС се стави на страна на судиите и обвинителите кои го ослободија убиецот на Фросина. СДС јасно застана во одбрана на корумпираниот апарат во судството и обвинителството. Предаваме документи до самопрогласениот главен државен обвинител, кадија и врховен судија. Денеска ќе му ги доставиме документите на премиерот Мицкоски за скандалот со вицепремиерот Меџити. Овде, почитувани, е јасно наведено дека Државниот управен инспекторат констатирал неправилности во работењето, дека Меџити ги пречекорувал своите законски овластувања, лично потпишувајќи ги сите предмети. Дали на овој начин сакал да воспостави контрола и да има простор за уцени кон фирмите и кон граѓаните? Очекуваме Мицкоски да ги прочита, да ги разгледа внимателно и да одговори на сите овие сомнежи за злоупотреби и можна корупција. Владата ги провери документите кои беа доставени од Социјалдемократскиот сојуз и ги отфрли шпекулациите. Владата останува посветена на транспарентноста и ги повикува сите заинтересирани страни на увид во документацијата за целосно и точно информирање на јавноста, како и што повика министерот за животна средина и просторно планирање. Остануваме посветени на законот, професионалното работење во интерес на граѓаните. Соопштија од владата.